Ако времето не асоцира на Симе Временски во вчерашни, економијата не асоцира на нашиот економски експерт. Токму така, Петар, Тошо Маларот со најновите трендови во македонската економија. Дисбалансот на ребалансот, кој што владата го суспендираше и го ревитализираше во јавниот сектор, веќе не е условен со буџетскиот дефицит и ги зајакна сите механизми за анулирање на негативните и зголемување на позитивните ефекти произлезени од новите еврообврзници од 600 милиона и 900 милиона евра и доведоа до секундарни позитивни вибрации во општата благосостојба. Сето ова, како и огромниот број на нови вработувања, според последната анализа на Global PhD, ја позиционира Македонија на трето место од 854 држави. Пред нас се само Бетмен, Супермен и Спајдермен.